Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Кочино и територија СВР Штип. Денеска со државната секретарка Магдалена Несторовска и директор Сашо Тасевски сме во посета на територија на СВР Штип, поточно во Кочани, а потоа заминуваме и за Берово. Се со цел да разговараме со колегите дали сме спремни за одржување на првиот круг на претседателските избори. Од денешниот состанок може да констатираме дека на територија на СВР Штип материјалите се успешно распоредени по гласачките места, МВР ги обезбедува со пешадиски и со мото патроли. До сега немаме никакви индиции за нарушување на денот на гласањето. Исто така бев информиран и за резултатите кои ги постигна СВР Штип на територијата дека се задоволителни и во тенденција за подобрување. Со тоа граѓаните се безбезни и полицијата ги извршува своите професионални работи. Исто така разговаравме и за тоа дека во парите за исплата на бонус плата се обезбедени и по завршување на изборите ќе бидат колегите исплатени. Тоа е нешто што редовно го правиме од 2017 до ден денеска, а порано не беше така. Бонус платите не беа исплатени. Разговаравме и за други тековни прашања. Исто така го отворивме и прашањето за патот од Штип спрема Кочани, кај што имаме чести сообраќајни незгоди и за жал имаме и голем број на човечки жртви и констатацијата е дека е неприлагодена брзина на учесниците во сообраќајот и во оваа прилика би сакал да ги повикам граѓаните и на територија на СВР Штип и на цела територија да ги почитуваат сообраќајните знаци, со тоа се заштитуваат себеси и своите најблиски. Ви благодарам.